Добар ден и добродојдовте во уште едно издание на Формула на македонски, овој пат најава за големата награда на Барселона која ќе се вози овој викенд со почеток од 15 часот 10 минути по македонско време, а во сабота со почеток од 15 часот ќе бидат квалификациите. Во чест на Карл Саинц, домаќинот на оваа трка, возиме еден летечки круг со болидот на Мекларен. Инаку се возат вкупно 66 кругови, секој круг има 16 свиоци, имаме две ЕРС зони. Должина на секој круг е 4665 метри или нешто над 4,5 километри. Рекордот во трка го држи Даниел Рикјардо лани со Ред Бул, 1 минута 18 секунди и 441 илјади дел од секундата. Лани најбрз на квалификациите Луис Хамилтон, пол позиција со време од 1 минута 16 секунди и 173 илјади делови од секундата. Втор беше Боташ, трет Фетел, па потоа Кими, Макс Верстапен и Даниел Рикјардо. Во трка 1-2 победа лани за Мерцедес. Макс Верстапен од Ред Бул го комплетираше подиумот, додека Фетел и Даниел Рикјардо ги заокружи четвртото, односно петото место. Кога станува збор за подесување на болидот, нема непознати на оваа трка. Оваа трка е долго на календарот, но и добро позната кај возачите, бидејќи е избрана за да биде дел од предсезонски тестирање, бидејќи оваа трка нуди уникатни можности и ги изложува сите слабости на болидот, бидејќи има комбинација од долги правци, брзи и спори свиоци, така што предниот крај на болидот е изложен, задниот крај на болидот е изложен, сите слабости јасно се видливи и затоа тимовите практикуваат да тестираат на предсезонски тестирања токму овде, како што би можеле да направат болид кој ќе одговара на голем број од трките во календарот во Формула 1. Значи, повторувам, недела, 15 часот 10 минути по македонско време, трка за големата награда на Барселона, а во сабота се возат квалификации со почеток од 15 часот, исто така по македонско време. Ви благодарам и се гледаме за анализа на трката и квалификациите за големата награда на Барселона. Доколку ви се допаѓаат видеата на Формула на македонски, ве молам за лајк, шер и сабскрајб. Тоа навистина му помага на каналот и се гледаме, уште еднаш поздрав за големата награда на Барселона.